Денеска во 4 часот и 6 минути започна пролета, а во исто време на јужната хемисфера започнува есента. Пролета ќе трае 92 дена до 20 јуни кога ќе почне летото. Студено утро, а преку ден ќе биде сончево со појава на мала облачност, минималната температура ќе биде во интервал од 2 до 9 степени, а максималната од 11 до 19 степени. Ќе дува и слаб до умерен, а наместа долж по Вардарието повремено засилен ветерот од северен правец. На првиот ден од пролета, сонцето во Кошан изгрева 5 часот и 37 минути, а заоѓа во 17 часот и 46 минути. Денот трае 12 часа и 9 минути. Во наредните денови следува период на стабилно време со ниски утренски температури, кои наместа ќе се спуштат под нулата, а дневните до петок ќе бидат во постепен пораст. На крајот на работната недела ќе има услови на појава на слаб повремен дошт. До тогаш ќе продолжи да дува северен ветер.